Тешка е рударската професија, но уште потешка рударската пензија. Вака го започнува разговорот пензионираниот рудар каменичанецот Ацо Николовски. Со пензиите и болестите што ги најавнале, тешко може да се овозможат пристојни пензионерски денови. Со секое влегување во окното, животот си го стававме на ризик, се изложувавме на болести кои сега одвај можеме да ги излечиме, вели рударот Николовски. Тешко ново. Али сега што ги имаме болестите, не можеме да обстанеме. Прво и прво лекарствата са. Проблем се вика е бесплатно здравство, тоа оно се е лага. Не може да се живее. Прво и прво лекарствата не може да се ги купи. Со просечна плата од над 550 евра годинава рударите ја слават својата заштитничка Пресвета Богородица. Велат работата е тешка, а со платите што се земаат не се вреднуват трудот под земјата. Јанската работа е тешка. 1500 метра фреш и вертикално и хоризонтално. У тебе е влага, влазиш и не знаеш дали ти идеш. Влезнеш бел и заиш црн. Рударството е важна стопанска гранка и во неа има над 10.000 вработени. Злетово Сасе и Бучим се меѓу најголемите рудници во државата и сите се во источниот регион. Воедно тие си единствен екзистиционален извор на жителите од трите мали општини, Пробишти, Прадовиш и Македонска Каменица.